Јас сум Андреа Јанков, магистар инженер архитект, основач и претседател на Здружението на граѓани Го сакам Водно. Скопјанец, центарец, екоактивист, рекреативен планинар, сопруг и татко на две малолетни деца, но и кандидат за градоначалник од Левица. Она што би рекол дека ме дефинира би било упорност, чесност, фер однос према луѓето, но и моментот дека секогаш сум го земал во заштита послабиот од себе си. Во мојата општина ми пречи пред се дехуманизацијата на просторот. Уште како студент од 2001 година можев да гледам, имав многу еклатантен пример како не треба, затоа што во тој период токму се работеше Дебар Мал. Би сакал да има директна соработка помеѓу граѓаните и општината и тие да бидат прашани за сѐ она што се случува во нивната општина. А исто така се залагам за јавни конкурси, кога се работи особено за урбанистичките решенија, каде што би победило најдоброто, а не најевтиниот тендер. Гласачите треба да го дадат гласот за мене и за Левица, затоа што големите партии веќе 30 години се само огромни машини за вработување, кои што гледаат само да го вработат сопствениот кадар, без при тоа да им овозможат она што им е потребно на луѓето. Не постои земја во светот која што се развила со давање на глас на корумпирани политичари. Веќе 30 години живееме во транзициони времиња и лоши времиња. Времиња во кои што се понижува работникот. Во Центар и Македонија може подобро да се живее. Затоа гласај за Левица. Секоја генерација си има своја битка, но оваа е заедничка. Не ја можеме да ја добиеме, оти ги имаме вистинските херои, оние кои не се предаваат, оние кои веруваат дека подобар свет е можен. Општините за народот. Левица во советите. Заокружи број 15.